Почитувани гледачи, добро вечер. Добро дојдовте во уште едно издание на емисијата Отворено со општината. Ова е серијал од 3 емисии во кое наши гости се директорите на јавните предпријатија во општина Струмица. Веројатно знаете дека во минатата емисија наша гостинка беше Верица Узунова, директор на јавното предпријатие паркиралишта. Во следната емисија наш гостин ќе биде директорот на јавното предпријатие за комунални дејности и комуналец господин Зоран Ѓоргиев, а во ова издание на емисијата Отворено со општината наш гостин е уште еден Зоран Китанов, директор на јавното предпријатие Струмица. Сега, господин Китанов, добро вечер и добро дојдовте во Отворено со општината. Добро вечер, добро ве најдов. Поздрав до вашите гледачи од целиот југоисточен регион. Драго ми е што повторно сум кај вас до студио. Верувам дека ќе можеме да поразговараме за убави нешта. Јас се надевам дека ќе биде тоа така. Интересно е тоа што воопшто не е местена работата, меѓутоа ова емисија се совпаѓа со еден мал голем јубилеј. Имено во 2011 година, некаде 10-11 април, ако не се лажем, поправете ме ако грешам, отпочне изградбата на гасоводната мрежа од гасификацијата во Струмица. Тоа значи дека за 10 дена полните 5 години од тој убав чин кој се случи во општина Струмица. Што значи за вас овој јубилеј? Па, овој јубилеј за нас значи пишување на историја, значи придонес на Струмица, на Струмица газ во светот на енергетиката, посебно во Република Македонија, во светот и во гасификацијата на Република Македонија, имено ќе останеме запаметени како први што имаат системски гасифицирана општина, и кои што каде што се приклучени првите домакинства, првите стамбени објекти и така натаму. Првите стопански објекти. Да. Така. Добро, бидејќи спомнавме 5 години, поминаа предпоставувам многу брзо, како вчера да беше, така ли би? Па точно, навистина како вчера да беше. Денеска баш размислував за емисијата што треба да ја правиме вечерва. Размислував како беше тоа која давав првата изјава или пред 5 години кога ја положувавме првата цевка. Меѓутоа, од кога отпочнавме со работа, ми беше полесно отколку претходно припремниот дел што беше за отпочнувањето. И една од, значи, општина Струмица, мора да напоменам, претходно ги беше донела, обезбедила сите проекти, проектни документации, физибилити студии, идејни проекти и се беше спровела и тендерска постапка. Остануваше само уште, за да може да отпочнете, бидејќи во гасификацијата се е поврзано со дозволи. И тогаш ни требаше од регулаторна комисија една, така да кажем, лиценца за пробна работа или за лиценца за отпочнување на градење на гасовод. И тој беше еден чин, така доста за мене, да не кажам драматичен, кога отидов во регулаторна во комисија во Скопје, заедно со Верица Узунова, што ја спомнавте, и требаше ја да ја храбрам, а мене немаше кој да ме храбри, но кога влеговме, имавме така впечатлива атмосфера, бидејќи регулаторна комисија е сериозна работа. Тука беа повикани гости од сите реномирани фирми и институции во Македонија, од министерства, од ГАМА и така натаму. И бевме спремни на секакви прашања. Имаше прашања од секаков облик. Многу беше интересно што кога некој така малку на шала рече, мислам дека беше тоа директорот на ГАМА, вика, вика, деца, вика, решивте да правите гасовод. И јас му одговорив, па добро, вие правите довде, сега ние нешто да направиме, но од целото тоа добивме подршка од фирми кои што се занимаваат со гасификација, кои на лице место се изјаснени дека многу се срекни што некој отпочнал во Македонија и дека од нив има целосна подршка. Тука нормално сето тоа ми даде подстрек, имавме фино излагање, имавме комплетна документација и ја добивме таа фамозна лиценца за почеток на изградба на гасовод. Сето останато беше техника,
И дојде денот, посебно се сеќавам тоа кога на излезот од Струмица према Дабиле беа поставени првите цевки, каде што тие беа со најголемата димензија FIT 350 и колку бевме неискусни во тоа нешто, кажува и чинот што обично кога се прави тоа, можевме да го видиме со некој политичар во Македонија, кога се почнува гасовод, се потпишуваат на цевките, а ние заборавивме да се потпишеме и на цевките. Тоа е и најмалку важно. Тоа е како некој чин. Но после тоа поставивме многу цевки, многу гасовод и не исполнуваше целата работа. Би се наметнува веќе и следното прашање, да направите една мала ретроспектива на овој мал голем јубилеј, како што го нарекувам јас, 5 години од постоењето на Струмица газ. Па сум го кажал тој и порано, првата година не беше зацртано да го направиме делот што опфаќа обиколница на цела Струмица и внатрешните краци што влегуваат по главните магистрали во градот Струмица. И таа е со некаде должина од 12,5 километри и со доста голем капацитет и профил на цевки, кој што одговорно тврдам Струмица како град облакодери да никнуваат следните 50 години тој дел од мрежата што е главниот цевовод не треба да се чепка, тој има капацитет многу голем, така да и генерациите што ќе работат и во Струмица газ и граѓаните струмицки не бидат благодарни што сме поставиле таква мрежа која што може да се носи со сите предизвици, а после тоа отпочнавме со делот што од тие главни цевки се прави помала мрежа, така да кажам, секундарна, ние како што викаме, по уличките или по малата, по струмички. Паралелно со тоа течеше и проектната документација за изградба на декомпресиската станица. И тоа беше многу сериозна работа, бидејќи декомпресиска станица имаш кај да видиш околу Струмица на две места. Значи нема нешто, тоа не е нешто што се среќа многу често. И тука опремата беше со врвен квалитет од светски реномираната фирма Галилео, каде што и тие ни испратија своји стручни лица. Аргентинска беше, така? Да, аргентинска, која сега веќе е со амерички капитал, како што имам последните информации, и таа е доста совесна, доста одговорна фирма и единствена фирма што комплетно има се. На тој пазар се застапени и италијански фирми, и полски фирми, но тие, например, една ти продава компресор, друга декомпресор, трета боци, додека овие имаат комплетно се, имаме на целата опрема еден така наречен SCADA систем, каде што тие 24 часа нас не наблюдуваат. Значи во овој момент сега некој дежурен, така да кажем, во нивната техничка станица што е во Аргентина, гледа што се случува, како се случува, ние многу често може да приметиме како тие ни влегуваат во компјутерот, апдейтуваат нешто, додаваат, менуваат, ки ни се јават, ки ни кажат ги сменивме тие работи, ставивме ова, имате сега нова програма, можете ова, можете она. И таа станица беше доста сериозна работа и најмногу ми падна криво што знаете сите кај се наоѓа, тоа е на потегот на излезот од Струмица према Валандово, тоа е споранешната депонија. И јас знам дека таа беше цела пополнета, викам добро, сега ќе ја градиме. Меѓутоа излезе дека не смееме на такво тло да градиме и со специјални бушења што се извршија, се виде дека треба да слегнеме 8 метра доле. И ние фактички го извадивме целото ѓубриво депонијата, слегнавме 8 метра доле и посебно по нивни прописи градежни, тоа се набиваше, се ставаше така како што треба за да го држи тој притисок. И од целото тоа ние направивме сега едно културно катче кое е озеленето, кое е од има посадено дрвја, има посадено трева. Во секој случај изгледа многу поубаво за разлика од порано што беше. Така. Од која станицата се направи паралелно општината отпочна, тоа е веќе 2012 година, општината отпочна и со преадаптација на котларите, на градинките, на школите, средните училишта, основните училишта, зградата на општината, домот на АРМ и се беше направено во најдобар ред, така да кажам, учествува добро во цела ова работа, иако ние доста касниме, зборам сега како држава, што сите тие детски болести на проблеми во гасификациите се надминати и веќе таа техника, тие материјали се доста проверени, а ние се придржувавме строго до сите највисоки прописи, дури и што не ни беа обавезни,
ние ги стававме сите прописи што ги има по стандардите во Германија, во Холандија, во Англија, значи потполно исто. И го потребувавме термин стандардот ДФЛГВ, кој што е на највисоко ниво, кој што сум така горд да кажам, дури денес, оваа година, Министерството за економија го употреби во правилникот системот на ДФЛГВ, кој што ние го баравме да го имаат 2011 година. И 2012 значи се приспособија тие котларници. Сега тука имаше да е момент кој што јас не можам да го опишам. Посебното чувство е полнењето на мрежата во градот. Тоа се тие 12 километри кога се пушташе првиот газ, природен газ, и се полнеше парцијално, бидејќи имаме некаде околу 40 вентили оставено секаде на таа главна мрежа, и знам се полнеше прво делот од Тркајна до раскасницата кај Пиликатник, потоа продолжи кај Житострумица, бевме распоредени сите на тие вентили, на тие главни точки. Јас знам, се сеќавам, бев на тука на тротоарот кај фабриката Герас Цунев и буквално мислам дека осеќав како проаѓа одоздоле и како се полни цела мрежа, и ми беше огромна сатисфакција кога гледав 1/3 од градот, 2/3 од градот, 3/3 од градот, и на крајта со една голема радост се јавив на градоначалникот, му рекол: градоначалниче, да ви соопштам дека Струмица подземно е приклучена на газ и секаде е исполнена. Да, и потоа следуваше оној свечен чин на плоштадот, пуштањето на гасоводот, со кој нели беше објавено дека е Струмица, општина Струмица, и во оваа работа е прва нели во донесувањето на природен газ како мощне. После тоа продолживме со секундарната енергенс, мрежа. нели така. Најубав и најдобар енергенс, ќе го образложам малце подоцна, кој ќе збориме за други проблематики. Значи, после тоа почнавме одма веднаш со изработка на секундарната мрежа и со припремањето на првите домакинства. Така да, веќе пролета ги имавме првите домакинства. Но оние први субјекти кои беа вклучени беа институциите кои се под ингеренција на општина Струмица. Тоа се средните, основните училишта, градинките, општинската зграда, така, и може да ви кажам кој е бенефитот. Тогаш имавме доста повисока цена од денес. Значи, знам дека претходната година 2011-2012 сите тие институции за грејење беа потрошиле некаде 21 милион денари. Што тоа значи? Наредната година, кога се приклучија на газ, истите тие објекти потрошија 9 милиона и 700. Тоа значи повеќе од половина. Повеќе од половина, што заради цената на газот, која беше тогаш доста поевтина од нафтата, но и заради нова технологија. Ова е сосем нова технологија, каде што тие котли се толку штедливи, совршени во својата работа. Буквално не треба да ги чепкате, тие сами си гледат колку е надвор температурата, колку да одредат да работи котлот на која температура. Ја многу често наидував на судир на мислење кога доаѓаат одредени домакинства за приклучување и кога ќе му кажам, на човек ќе го прашам колку квадрата грееш, каква изолација имаш, и ќе му пресветам и ќе го кажам: тебе ти е доволен котел од 22 киловата. Он вика: не е можно, вика, мене котелот на дрво ми е 70 киловата. Ја викам: ти можеш да ставиш и 100. Тебе ти треба толку. Така. Оваа технологија е доста напредна, доста добра и во неа нема импровизации, и тука доаѓаат одма до израз овие бенефити што се добиват со ова најнова технологија за користење на газ. Така, што е оно што се случуваше во последната година, бидејќи ова на некој начин отчетна година, нели изминаа 5, што се случуваше, да кажеме, во овој изминат период од Па видете, ние парцијално обично се трудиме во периодот кога не градиме да собираме информации каде има поголема заинтересираност, каде ни се собрани барања, па да го дадеме во тој, така да кажам, зимски период на проектирање за пролета, да ја дочекаме спремни и веќе да имаме готови проекти, да имаме дозвола за градот да почнеме да работиме. Сега тука го нарушува оној нашиот табиет, кога јас или сега користам прилика им кажам на луѓето: дојдете, пријавете се. Но обично кога ќе дојде октомври и ноември, тогаш почна навала, а ова не е работа што може толку едноставно да се прави, мора да се прави преку ноќ, да се прави преку ноќ.
И минатата година продолживме и стигнавме, значи преска спомнав на 12 километар и оваа година стигнавме на 24 километар. И минатата година, оваа година што истече, работевме во градот, во улици кај што имаше голема заинтересираност. Последната ни беше улицата од старата болница до Дојранска и до Топчето, каде што таму беше таков симптоматичен пример. Имавме 4 барања со изградбата на мрежата од 540 метри, завршивме со 11 барања. Значи, тогаш кога работиш, луѓето ај стај ми мене и така натаму. Но ќе заборев да кажам, за оваа година исто така имаме еден пак значајно нешто, значајен јубилеј, ја приклучиме првата стамбена зграда во Македонија со 82 стана. И тоа исто ни беше и предизвик, и гордост, а посебно задоволство ми е што во разговор со жителите, станарите на таа зграда, не сум сретнал некој да каже дека не е задоволен, дека не му е убаво, дека не му е добро, бидејќи да напоменам, овие гасни котли, самиот систем нивни е таков да освен излез за грејење, така речено, до радиаторите, имаат посебен излез за топла вода. Значи за купатилата. И веќе не ви требаат бойлери на струја, не ви треба бойлер чулкуина, едноставно, тоа е протечен бойлер, како го дигнеш, така во моментот грее и луѓето се презадоволни од таа зграда и тоа за нас беше подстрек, но тоа направи да и другите градители, бидејќи конкуренцијата си го прави своето на пазарот, другите изведувачи градители на стамбени објекти веќе и тие дојдоа затоа што веќе секој еден што сака да купува вика ако има ли газ. Така. И така да и тие веќе во сите тие нови згради се приспособуваат на тоа да можеби ќе го вкалкулираат во цената да бидат конкуренти на пазарот, ќе ги договараат и со вас и така натаму. Она што ме интересира, господине Китанов, со бројките со кои сега располагате на број на вклучени домакинства, стопански субјекти и така натаму, колку таа бројка кореспондира со проекциите на самиот почеток? Тоа е едно прашање и со кои проблеми се соочувавте за овие 5 години, бидејќи за волја на вистината на самиот почеток се соочувавте со нешто што на некој начин е непознаница. Човечки е, природно е да се има страф од вакво нешто, соочување со непознаница. И тој страф претпоставува не бил само кај вас, туку и кај градоначалникот на општина Струмица, господин Зоран Заев. Па вака, проблем имаше во немањето кадри во цела држава кого да прашате нешто. Ќе ви кажеме на банална работа. Кога ни требаше една цевка од 6 метра, таа е специјална цевка се користи за оранжерии таму каде што се има топло води, и таа е бешавна и издржува голем притисок. Значи не Струмица, Скопје го обрнавме, никаде немаше една цевка. И пратив еден од вработените, доди во Петрич, има стовариште, ја купи и не знам на меѓуграничниот простор буквално на рака ја носиш, а таа е доста тешка, бидејќи е дебела зидна, значи нема ништо. Така. Сега, тоа сум го кажал и друг пат, ќе го кажем и сега, нашата среќа кај беше? Нашата среќа беше што еден човек со струмичко потекло, а тоа е господин Таџимишев, директор на топлификација, е човекот каде што прв отидов да прашам што ќе ми каже за овој проект, да даде насоки, да даде некои негови мислења. Ми рече, остави ми ги документите 5-6 дена, ќе се слушнам. Ме повика под 7 дена, рече да, ова е добро, го проверив, го има таму. И сега, ако веќе во Македонија постоја 2, 3 или 5 човека инженери кои разберат од оваа работа, тоа ми ги посочи сите, ми ги повика, ме упати до нив и така почна таа мала соработка со тие компании и фирми што се занимаваат со оваа проблематика. И точно нема... Господин Аџимиша, предпоставувам, му било задоволство да помогне, бидејќи е струмичанец, нели? Да. И долгогодишен директор на топлификација. Морам да го кажам, значи беше додека да влезам кај него и секретарката ќе ми напомене дека имам 45 минути или пола сат. Меѓутоа, со самото проговарање на струмички збор, гледав дека целиот се внесуваше муабетот, почнуваше и тој да ми збори струмички и да следуваше. Еднаш се случи да после тоа тој пак има сострунок, тој буквално рече да го прими
некој друг, он има муабет. И како од развојот на гасификацијата па до прашување што прави тој, што прави, значи му беше чест да помогне на Струмица, да ми помогне мене и до ден денес таа соработка трае, стои и јас сум благодарен за тоа. тоа. А општина Струмица знаеш на убав начин да му врати за таа работа, бидејќи му е додели годишната награда на општина Струмица, Свети 15 Вириополски свештеномаченици. По 5 години од постоењето на Струмица газ и гасификацијата во нашата општина, може ли да кажете каков е денешниот бенефит од воведувањето на гасот како современ енергенс? Па видете, првично беше доека да се пробие. Освен оно што го рековте, колкава била заштедата на институциите. Значи, беше така да кажам, не проблем, пробивањето на тој првичен лед, како е, што е, опасно е, ефтино е, скапо е, како може, како не може. И знам дека градоначалникот што го посети првиот што се вклучи физичко лице, тоа беше човек што беше на работа во Германија. И он вика, јас знам, јас имам и сакам веднаш да ми ставите. Значи, луѓето што имаше од почетокот некаде 10-15 луѓе што живееле надвор, па се вратиле, и кои што веќе има искуство и тие се однесуваа сосема одговорно спрема него и знаат колку е бенефитот и како да се однесуваат со гасот. Со другите нормално поминав сати, секој еден што е дошол во Струмица газ, сум седнал со него во канцеларија да му објаснам од почеток до крај што треба, што не треба да прави, како да го користи, како да не го користи, кои можности ги има и така натаму. И ние во целата таа работа им објаснуваме дека не се работи само за пари. Да, тешко е времето, битни се парите. Прво, ова е еден прекрасен комодитет. Значи, буквално не го осеќаш, едноставно го темпираш, го наштелуваш и не треба ни да појачуваш, ни да намалуваш. Тие се сами си сработуваат, толку се веќе софистицирани. Посебно ќе нагласам кондензационите котли, кои што во најголем дел во Струмица и се кондензациони котли. И се што доби Струмица? Ај вака, што ги рековме претходно, сите тие школи, градинки, општински згради, имаат сериозна снага. Тоа вкупната снага е 9,2 мегавати. За толку воздухот во Струмица е почист. Знаеме со какви проблеми се соочуваат граѓаните на Скопје, на Тетово, на Битола и така натаму. Струмица, струмичани може да погледнат во небото, е сино, не се загадуваат, бидејќи ќе ви кажам, котларата на техничкото училиште е со капацитет од 2000 киловати. Тоа е колку една фабрика. Но ако до тогаш работела на некоја на нафта, некоја на мазут, сега гасот согорува, гасот е чист енергенс. Гасот согорува 98%. Посебно овие малите котли што се по домакинствата, кондензационите котли, тие не може да ги приметите кога работат, излегува паре. Колку една цигара што чади, толку чада. Така да, бенефитот е повеќе стран, посебно на луѓето што биле финансиски, одма се реагираат тие што беа на нафта и на струја. И сега најголемата дилема постоеше кај тие што се на дрва, но доаѓа со муабетот, доста ми е веќе одсечени, одредени, од пепел, од ова, од она, посебно оваа година кога имаше малку и проблем со дрвата. И не само тоа, сечење и сите тие фази за дрвата се само работа за грејење на една соба, не на цел стан, на цела куќа и така натаму. Котлот на газ може да го ставите у еден плахар у кујна. Така. Значи, или таму каде што обично луѓето имаат поем за котлара дека е нешто големо, црно, пајажини, загадено, кога ќе ставите котел на газ, можете да го избелете бело, да ставите бели плочки, јас ви гарантирам нема да има ни саѓа, ни ништо друго. Многу е добро, многу е фино, јас лично го имам. Доколку се во можност, знам дека сите луѓе сакаат да имаат. Малку и моментот е таков, економската состојба е таква да може да си приуштат, бидејќи треба да направат доаѓаат тие што имаат сопствено парно.
И тие не чепкаат ништо околу радиатори, цевки, мевки, тоа е се исто. Само котелот го менуваат. Така. И верувам дека нема човек што не сака да го има. Така. Рековте финансиите се една работа, меѓутоа од друга страна мора да се погледне на вистината во очи, која вели дека со дрвета е се поголем проблем. Од година во година се потешко се набавуваат дрва. Па видете, Огревни дрва. дрва, ова што го правиме ние, зборам за ние родителите, Да. е немислење за нашите деца и нашите внуци. Затоа што, замислете, едно дрво што растело 30 години, во една оранжерија се согорува за една вечер. Тоа е жално. И јас не знам друга. Дрва се гледам, кај се сечат во Македонија, во Србија, во Босна и во Бугарија веќе е забрането. Еве одете и сум гледал како го има, например во Германија. Едноставно ви е забрането. Не можете. Вие можете да си купите, има таму едни готови така парчиња кои што се за камен, но тој си користи парно, дали е од топлификација, дали е на газ, а ово му е само за символика. Еве, ќе ти дојам ја на гости, па ќе ставиш две. Меѓутоа мора да имаш посебен сертификат и за тој камен, посебни филтри и така натаму, не смееш да го засегадуваш. Не им паѓа ни на крај памет. Јас кога видов како и до сега ми го кажуваа како бројка 500 кубика, 300 кубика, 800 кубика. Меѓутоа кога јас на лице место видов во една оранжерија во Куклиш 800 кубика дрва како изгледа тоа, па јас во плацот на шумско стопанство не сум видел толкава планина од дрва. Так. Тоа е навистина жално. Добро. Гасификацијата на една општина е долгорочен процес, процес кој трае во континуитет. Што Струмица газ планира за наредниот период, да кажеме, за периодот од оваа тековна година? Па за оваа тековна година Струмица газ планира, ама баш многу. Добро. Значи, ме повика градоначалникот, некаде декември месец беше кога се носеше буџетот и програмата за општина Струмица и ми рече дека мисли да имаме толку и толку средства за наредната година и кога јас пресметав по нашиот трошковник ориентационен колку би можеле да изградиме, ние за оваа година планираме доста сериозен зафат од некаде 16 километра гасовод, од кои што 6 до 6,5 километра ќе го посветиме на населените места, баш да дојдеме до тие пластеници во Куклиш, во Градско Балдовци, во Дабиле, до зона Сачево, индустријската зона, да им помогнеме на тие луѓе да имаат пристап и да имаат алтернатива. И сега аресто ќе биде во Струмица посветено и ќе бидат посветени опфатени улиците кои што до сега ги немаме во цела должина опфатени и верувам дека со завршетокот на таа метража ние веќе ќе имаме сериозна гасоводна мрежа од некои 40 километри. Да ви дадам ориентација, водовод има 90 километри по некои мои сознанија, ама водовод има буквално до секое едно дворче. Так. Значи ние веќе ќе имаме доста сериозна мрежа која што в денот кога ќе дојде, еве се надевам дека ќе дојде до Струмица националниот гасовод, за разлика од другите општини кои не му гледаат во цевките што се стигнати до нив, ние само треба да направиме еден бајпас од 50 метри и работата е завршена. Тогаш ќе видат што е тоа што ние до сега сме го правили и навистина ќе бидат благодарни и среќни граѓаните на Струмица. Добро. Значи, планови има многу за оваа година. Ајде малку за цената. Чинам дека се уште во јавноста или за граѓаните постои непознаница околу цената на гасот. Постојат разни тврдења. Од тоа дека гасот е ефтин, сосема ефтин енергент, до тоа дека е премногу скап и неисплатлив за едно домаќинство или за некој стопански субјект. Каде е тука вистината? Некаде е помеѓу или? Значи, ќе искористам прилика и ексклузивитет, но да напоменам на граѓаните дека не е прва априлска шега. Од утре, 1 април, гасот ќе се намали за 10%. А да подсетам дека
гасот цената регулаторот го ја одлучува на 3 месеци, квартално е тоа. Значи, последното намалување беше на 1 октомври и тоа беше доста големо намалување од 18%. Добро. Сега имаме од минимум 10, може би ќе биде 12, утре ќе ги направиме сите анализи, меѓутоа 10 сигурно, што значи оваа грејна сезона, за разлика од минатата година грејна сезона, цената ќе биде помала за 30%. Не постои друг енергенс. Не, дури и повеќе доаѓа. Оти не се собираат процентите. На 18% има една цена, па потоа уште 10%. Значи, одговорно тврдам, кога ја намаливме цената за 18% во октомври, јас веќе тврдев дека сме нерешено со дрвата. Сега, одговорно тврдам дека од сега па натаму граѓаните ќе им биде поевтино да се греат на газ отколку на дрва. Така. И ако на тоа се одбие, преска реков за топлата вода, ако на тоа се одбие дека нема да уклучуваат бойлери за топла вода, за купатилата, за кујната, значи со тоа ќе им се намали сметката за струја. Така. Значи уште повеќе ќе заштедат. Така, она што ме интересира, како лаик прашувам, цената на гасот варира, нели? Тоа зависи од одлуката на регулаторната комисија, а нивната одлука зависи од цената на гасот на светскиот пазар, претпоставувам, како што е со нафтените деривати и слично. Колку тоа ве става во незгодна состојба во поглед на одржливоста на компанијата, на јавното предпријатие. Бидејќи, предпоставувам, сте набавиле газ по една цена, па дојде регулаторна комисија и вели гасот поевтинува 20 или 10%. Па еве, овие денови, јас навистина се случува, имавме мала загуба, покажавме на кварталот, баш кога бевме на отчетот на седница на Совет, и ја им реков, ние нон-стоп, да, добро е за граѓаните, меѓутоа ние купуваме, бидејќи ја не можам да се оставам без така. 1 кило, што викаат, и купуваме, а во континуитетот кога сме почнале, нон-стоп се намалува. И ние нон-стоп во еден период имаме загуба, бидејќи го купуваме, да кажеме, по 20 денари, а го продаваме по 17 или 15. Така. Но нека е на среќа на граѓаните, а иначе цената на гасот е со тенденција да паѓа и тоа бидејќи таа не е врзана на берза, строго на берза, обично луѓето го мешаат со пропан-бутанот. Тој е поврзан со берза и со нафта и нафтени деривати, бидејќи пропан-бутанот се добива во рафинерија за нафта. Природниот газ, тој е метан, и тој е тој што излегува од цевки, што викаме од Сирија или од Авганистан или од Русија или од Азербејџан, до овде доаѓа во таква форма каква што е. Цената му паѓа и верувам дека се повеќе ќе пага, затоа што во меѓувреме и Соединетите американски држави се приклучија во овој бум на користење на продажба на природен газ преку така наречени нафтени шкрилци. Тие ги имаат нив во голема количина. Нафтени шкрилци сега тоа сватат како некои гранулати на нафта што се длабоко под земјата. Тие прават нивни бушотини каде што нив ги бомбардираат со химикалии, се ослободува нафта, кога се ослободува нафта, се ослободува природен газ. После тоа има еден процес на, тој се вика, тој е CNG, Compressed Natural Gas, ова е LNG, Liquid Natural Gas, со специјални танкери се носи до местата каде што нема да може да се снабдуваат, и знам дека веќе на Брач или на Крк, не ме држите точно за збор, во Хрватска се прави огромен терминал кој што треба да ја снабдува Европа, и еден се направи во Естонија, доста голем терминал со огромна моќ, така да и од Америка ќе доаѓа дотур на газ, и во цела ова конкуренција ние можеме само да бидеме ќар. Сега, тука доаѓа планирањето на државата за од каде, што и каде да зима газ, и јас бев така на неколку трибини повекан кога се беше муабетот за Јужен тек, Северен тек, Турски тек и така натаму. Значи, јас лично, моје мислење беше, и тоа го образложував со аргументи, ние до сега, многу малце граѓани знаат дека Македонија има газ. Македонија нема проблем
со количини на газ. Бидејќи гасоводот што е завршен 1998 година од Бугарија до Скопје е со капацитет од 800 милиони метри кубни. А ние досега максимумот ни е 15%. И сега, значи, ние немаме проблем со дотур на газ. Ние имаме проблем со користење на газ. Од 98 година во Скопје се нема направено една цевка. И тоа е жално. Тоа е убилачно. Во Македонија сега се прават првите чекори. Место тоа да беа најпрвите работи што требаше да се прават, се правеа некои други работи што за мене не се рентабилни, бидејќи гасот не значи само од една страна подобар комодитет на граѓаните, од друга страна тој ќе беше многу голем бенефит за компаниите што ги имаме во Македонија да можат да намалат во трошокот за енергенс. Кој ќе намали трошокот за енергенс, неговиот производ ќе биде поевтин, ќе може да биде на пазарот поконкурентен, ќе може повеќе да вработи, но што е тука е и мојот апел беше да не се бара и Јужен тек, затоа што ние веќе зимаме од тој добавувач Газпром. Во меѓувреме се отпочна пред 5 години беше тоа со проектирање на гасоводот од Азербеџан, тоа е ТАП, Trans-Adriatic Pipeline, и тој доаѓа од Азербеџан, Турција, Грција и проаѓа покрај Кукуш, така е проектиран, оди за Албанија, од таму еден крак врти према Црна Гора, затоа што уште Албанија, Црна Гора и Македонија не се гасифицирани, и Косово, и друг еден крак оди за Италија. И јас, моите препораки беа да државата комуницира, да навреме, значи тоа се прави во почетокот, не од кога ќе се направи тој гасовод, тоа веќе е се продадено. Сите држави си имаат резервирано своји капацитети. Да имат приклучок и од ТАП, покрај постоечкиот, па тогаш имаш и конкуренција, имаш и пониска цена. На целото тоа, веќе се спрема еден терминал LNG, кој што реков на американците, некаде кај Кавала, значи и тој дотур кој ќе дојде, веќе имате вие, кога имате избор од 3 места, може да добиете подниска цена, може да добиете разни бенефиции, но џаве е се ако не се направи гасовод во државата. Така. Да, но гасовод во државата за тоа се зборува веќе деценија во Република Македонија и се останува само на муабети. Има ли нешто конкретно на видите на вака, тој план? ако кажам баш така кој што мислам, може да бидам грешка разбран во овие времења на политички превривања. Меѓутоа, јас одговорно тврдам дека со некои пари што беа потрошени за 1 километар квадратен во Скопје, со тие пари јас тврдам дека цела Македонија комплетно ќе можеше да биде гасифицирана. Па од бенефит од гасификацијата, дури тогаш може да си направат тоа што треба да биде за украс или за бенефит некој друг. Меѓутоа ова е основа од која што се тргнува. Така. И сега се прави гасоводот од Куманово до Клечковци. И убаво е што се прави, тоа можам да кажам. И сега јас пред 3 години на разни симпозиуми и семинари зборев да општините се припремат за гасификација, бидејќи кога ќе дојде, ако тие не се направени, ништо не може да направи. И еве сега гасоводот стигна до Штип. И што? Може само да ја гледа цевката. Така. Тоа е исто, еве вака. Јас седам со вас, разговарам и на масата имам чаша, ама внатре немам вода. Испиена, нели? Немам вода. Вие имате вода во чашата. Да. Значи, на тоа не се мислело и во меѓувреме исто така бев противник на тој закон, бидејќи тој не се косеше за нас. Струмица го искористи моментот претходно. Меѓутоа е на штета на другите општини. Што се донесе закон? Се донесе закон за концесионерство. Значи, не општините да си прават, дали како собствени предпријатија, како што е нашето, или преку приватно партнерство, туку концесии Македонија поделија на 3 региони. Скопје плюс североисточен, југојужен, западен. И сега тој што ќе го земе северниот регион е должен, освен во Штип и во Кочани, да однесе газ и до Берово, и до Виница, и до Пехчево. А кога бараш на тендер да ти се пријави компанија странска, приватна, домашна, не е битно, тој оди од интерес финансиски. И сега он гледа дека ако однесе таму, џабе му е. Џабе што Штип
му бара или кочани, кога овие не може таму два човека да користат газ. Едноставно не икјат, немаат, не се развиените. На крај крајева имате поинвентивни градоначалници и понеинвентивни градоначалници. И се зошто една општина да страда заради друга општина. Кога тој закон не се однесува на нас и на Куманово, бидејќи ние почнавме пред донесувањето на тој закон. А сега овие се дојде се цевката и сега не може па ни Штип да гради, а ја гледа цевката затоа што нема концесионер за Источна Македонија. Од друга страна, за Скопје распишан тендер година дена. Не знам што му гледат, што му баат, не може да се договорат две фирми кои да го добијат тендерот. Од кои причини ја не знам. Но на Скопје ќе значи и текако посебно за здравјето на граѓаните, бидејќи знаеме како е таму воздухот. Сето тоа за мене е неплански. Од друга страна, гасоводот. Ова е веќе сериозна работа. Гасоводот што се гради од Куманово до Штип, 61 километра, 75 милиони долари, па тоа доаѓа кога ќе поделите некаде 1.230.000 долари еден километар. Јас не знам дали ќе вртат позади Шарпланина или позади Карпатите, меѓутоа таа е превисока цена. Од друга страна, повторно се распиша тендер сега за Штип Неготино, овдека 1 километар е 440.000 евра. И сега како може три пати поевтино. Три пати поевтино, а од Куманово до Штип знаеме какво е, а овде е и полош терен од Штип до Неготино. Еве Криволак треба да го проаѓат. Треба да продолжи гасоводот за Битола. Еве ќе ви кажам уште еден нонсенс. Да, се извинувам, пред некој ден на некоја национална телевизија видов прилог во вести во кој се зборува за бенефитот што деден можен гасовод, нели, изведба на гасовод во Македонија, би го добил РЕК Битола како. Значи, се носи. Претпоставувам за тоа ќе зборувате, така? Така е, слично нешто. Тука сте, околу тоа сте. Што се случува сега? Се носи гасовод до Битола, за Битола да користи газ. И тоа е супер, тоа е окей. А во ист момент се распишува тендер, се зима кредит од 45 милиони евра за од РЕК Битола топла вода да се носи до Битола. И сега... Ако гасот носи топла вода во домакинството, зошто може сега, РЕК Битола? Ова дупла инвестиција за една иста намена. Така. Тоа е за мене недомакински. Сега да ви дам споредба. Реков првата цевка што ја ставивме беше 350. ФИТ 350. И таа е на 4 бара притисок. Ова што се става сега од Куманово до Штип, таа е ФИ 500, таа е челична. Нашата е 63.000 евра километар. 63.000 и 1.200.000, тоа ќе може да... Да, точно таа е поскапа цевка, ама за толку не е. Тоа одговорно го тврдам. Но има за тоа кој друг да се занимава. Добро. Она што е важно, доколку нели дојде таа националниот гасовод во Струмица, Струмица газ со својата инфраструктура е компатибилна за да се приклучи, така? Струмичани ќе биде, значи тотално компатибилна, бидејќи само се става еден декомпресор, бидејќи националниот гасовод е со притисок од 45 бара, некаде 40 до 45 бара, а градските мрежи секаде во светот се 4 бара. Така. Во домовите се тоа, господин Киданов, се извинувам што прекинувам. Ако се случи тоа, се става ли знак прашалник на постоењето на Струмица газ? Не. Тука ми е најголемата гордост. Добро. Од кога изградивме гасоводот, моравме да извадиме лиценца за дистрибуција и за снабдување. Лиценцата за дистрибуција, што менаџерскиот тим на Струмица газ, значи ово со мене, го обезбеди, ја обезбеди таа лиценца, е за во важење од 35 години. 35 години на струмичани никој не може да им влезе со друг газ. Може да влезе со снабдување, меѓутоа на нас треба да плати за преносот што го правиме во дистрибутивната мрежа. Значи потполно може да бидат спокојни. Ова предпријатие е за Струмица, е за струмичани и тоа е голем благодет што тек ќе може да го видат. А со доаѓањето на националниот гасовод, цената ќе биде и од сегашната уште за 20% подоле, тогаш јас не знам кој ќе се грее на дрво. Така. Добро.
Кога започнуваше овој проект за гасификација на општина Струмица, еден од тие бенефити кои се споменува беше носењето на гасот на земјоделските површини, под пластениците. Кога и каков е интересот на земјоделските производители да донесат газ во своите пластеници и каква е можноста на Струмица газ тоа да им го возможи? Да. Ако претходно ми беше желба да го направам првиот приклучок, па после ми беше желба првото домакинство, па после ми беше желба првата зграда и сега не останува желбата за земјоделието и првите пластеници. Јас неколку години, значи, сум модел во сите тие пластеници, најчесто во Куклиш, да ги гледам, и јас тоа таму што го гледав се згрозував. Прво, ти имаат котлари што се вон сите прописи. Второ, луѓето се таму измачени. Спијат на нивите. Дежурат, редат дрва, така да кажем. А производи што ги добиваме не се најевтини, тие се најскапи производи. Зошто? Ако погледнете, бидејќи ти се огромни котларници, ја ви реков, во една таква оранжерија во Куклиш, јас лично видов 800 кубика дрва, и тоа мислам дека беше бука. Така. Бука или да, мешано беше нешто такво. 800 кубика, тоа цела една планина. Тоа да го изгореш, за да произведеш ефтини домати. Не се тие ефтини домати, бидејќи за поколенијата оставаме исечени шуми, белите дробови на оваа држава се уништуваат. Сега кога сме кај земјоделците? Да, еве се зафативме, оваа година почнуваме и ќе однесеме цевка до селото Куклиш, и веќе имаме еден идеен проект, даден на проектирање главниот проект и ќе биде соодолжен од некои 2 до 2,5 километри. Значи сериозен зафат ќе биде. Јас неколку пати сум модел, сум разговарал, сум им објаснувал како може, што може да го користат, на кој начин. Исто така до селото Градско Баловци и ќе излеземе во полето, пак да се поврзаме, бидејќи ти имате едно исто компатибилно поле со Куклиш, каде што тука се сконцентрирани најголемиот број на оранжериите. Другиот дел е према Дабиле, таму нема толку пластеници, но тука ќе одиме десно према зоната Сачево, бидејќи таму почнуваат веќе да сериозно да се градат индустријските објекти, каде што ќе им биде доста потребен овој енергенс, но и ќе стигнеме до селото Дабиле, па натаму како ќе се појави интерес, така ќе се движиме. И верувам дека ќе падне и првата оранжерија. За добре и ценени треба некоја посебна инвестиција, бидејќи ние веќе сме во зона север присутни, така да тука се работи за 100-200 метра, што треба да се направи. Но тоа ќе бидат првите оранжерии и каков е интересот, рековте? Па ако до пред 5 години се јавија двојца или тројца да прашат, сега се јавија 20 или 30 да прашат. И знам што ги мачи. Не е тоа непознаницата, тие се работливи луѓе и слушаат и послушни се, како ќе им кажеш, навистина впиваат тоа што им го објаснуваш. Нормално, преадаптација на таа котларница не може. Постоечките котли што ги имаат за на дрва, тие не може да работат на газ. Значи треба да направат да купат котел на газ. Јас мислам дека овде треба да најде своје место и државата за секој еден што ќе се приклучи на газ, да кажеме во таа и таа оранжерија, и треба да кажеме да купи котел од, што знам, 15.000 евра, 10, се зависно од големината, тоа према капацитетот. Па нека го субвенционира државата со 50%. Затоа што многу ќе се заштеди. А нешто што ми е најмногу драго и мило, што ќе добијат земјоделците, ќе добијат здравје. Затоа што ќе можат само да го наместат тајмерот, сакам да биде 16 степена. И да си легнат дома. Да си легнат дома, да бидат со фамилијата, да работат друг бизнес. Социјална димензија, нели? Социјална димензија, да не бидат толку измачени, да бидат и поведри, и пострекни, и поисполнени. Баш ќе произведат земјоделски производ кој сигурно ќе биде поевтин, бидејќи нели енергенсот е поевтин и ќе бидат поконкурентни на пазар. Па ќе може да работи и друга работа, од која што плюс ќе заработи. Овде веќе не чепкаш ништо. Така, добро. Ајде да привршуваме полека, сигурно доколку нешто пропуштивте слободно вклучете се, меѓутоа јас имам само уште едно прашање. Струмица газ е јавно предпријатие под шапката на општина Струмица.
една соработка помеѓу општина Струмица и едно јавно предпријатие е соработка која сама по себе се подразбира. Па сепак, каква е таа? Значи вака, морам да напоменам дека нема да откриам некоја јавна тајна дека Струмица од владата за овие 10 години не добива некои пари и средства. Значи, потполно и целосен финансиер на гасоводната мрежа во Струмица, на гасоводната станица и се пропратено со неа е општина Струмица. Така. И соработката со вработените во општина Струмица, дали е тоа од урбанизма, дали е од ЛЕРО, дали е од правната служба, секогаш ми излегуваат во пресред, Максимално. така да кажам, ај што и да побарам, меѓутоа секогаш ми излегуваат во пресред. За соработката со градоначалникот, што да кажам, само им посакувам на другите директори да имаат таква соработка како што имам јас со градоначалник. Имало моменти кога било и тешко. Знаеме, економска криза беше пред година-две и општината нормално ја зафати. И можеби се намали проекцијата, ако требало да правиме 5 километри, сме направиле 2. Но градоначалникот секогаш ми е рекол и изнаоѓал сили, изнаоѓал средства, дека продолжуваме, гасификацијата му е зацртана и дека тоа му е голема желба исто на него, тој е прв градоначалник во Македонија што направил гасификација. И тоа му е исто така една голема желба и дека и во најтешките, и тврдам дека во најтешките моменти не се откажал од гасификацијата и секогаш наоѓал и разбирање, и време, и нерви, па некојаш кога сум бил и јас од нешто возбуден или изреволтиран, тој наоѓал начин да ме смири, да ми објасни, да ми помогне. Секогаш сме наоѓале решение и пак ќе повторам, на секого, ова не сакам да биде другшие сватено, му посакувам на секој директор да има таква соработка со неговиот претпоставен, а во овој момент и во овој случај тоа е градоначалникот Заев, како што сум имал јас. Така. Имам само уште едно прашање, ми се наметна. Зошто ако Струмица газ и гасификацијата на Струмица несомнено е тоа успешна приказна, зошто таа успешна приказна не е урнек да биде ползуван и од другите општини во Македонија? Чекаат на националниот гасовод или се плашат? Чекаат друг да им го или се направи. плашат? Прво, чекаат друг да им го направи. Тоа, прво. Второ, знам дека во проектната документација преска што реков, Македонија е поделена на 3 зони. Така. Имаше во почетните материјали беше напишано дека е во некои населени места каде што не може да се носи цевка и каде што не е исплатливо во моментот, ќе се пристапи по принципот на компресиран газ, по принципот на Струмица, а после тоа во официјалните документи стоеше текстот по принципот на компресиран газ. Така. Таа прочитав една поголема статија во еден од македонските весници, дневни весници, па таму една поголема студија беше тоа направено, па дури на крајот беше спомената Струмица Најдоле. како Нешто периферно. како убав пример Но- кој ползува газ по тој принцип, да. Но, верувајте, во реалност не е така. Така. Каде и да отидам, сум радовиден гост. Многу често во компаниите што се занимаваат со оваа дејност, најчесто стационирани во Скопје, кога ќе отидам, не идувам само на пофалби и само на зборот е така треба да се прави. Така. Добро, тоа беа моите прашања, господин Китанов. Јас се надевам дека од време на време ќе правиме вакви разговори, бидејќи и граѓаните заслужуваат да знаат што се прави во јавните предпријатија, како што заслужуваат да знаат што се прави во општина Струмица. Не случајно оваа емисија се вика отворено со општината, како логично продолжение на емисијата што порано ја емитувавме секој последен четврток во месецот, отворено со градоначалникот. Јас секогаш кога треба да пуштам макар и 100 метра од гасовод, ги повикам локалните медиуми, портали, каде што ги известувам денес и денес се правеше таа улица, испитавме, притисокот беше, дојде екипа од машински факултет, провери ја видоа, значи тоа редовно го правам, ги повикам сите еднакво. За крај се извинувам, заборав да се заблагодарам за овие 5 години, за вредната работа,
на сите вработени во Струмица газ, кои, иако не се многу на број, но се многу вредни луѓе. Колку ве има? Со мене 7. Само 7. Сакате верувате, сакате не. Да, тоа е срекна бројка. Седумката е срекна бројка. Ви благодарам што бевте дел од емисијата Отворено со општината. Ви благодарам и на вас. Почитувани гледачи, вам ви благодариме за вниманието со кое нас следевте. Довидување до следниот четврток. Пријатно.